Добар ден. Од Силвана Павловска и програмата Во фокус со Силвана Павловска. Оваа програма се емитува на YouTube, а и на Rumble, а исто така можете да ја гледате на Facebook профилот. Денес е 5 август 2025 година. Како дел од нашето македонско поетско катче одбравме две поеми од Живко Деспотовски. Првата се вика Глуво време, а другата е Блажено е да се умира и да се пее. Одиме првин со Глуво време. Едни фатија џенем, други се вратија. Не знам кој е џенемосан, мафтосан, чукнат во умот. Кој е саглам, кој прибран, еве се изумија, се избезимија. Не токму те. А умот скроз издуван и оние што ни солат памет се отпаметија, оние што се мислеа оти се безгрешни, ослепеа од купот пари истурен пред оврглавени, опулени и слепи очи, оглувени, а слушаат, вкочанети во рацете, а грабаат, лакоми, а гладни, разладени во грлата, а суви во дишниците и само кркорат во устието, само зарипнати се. А душата, кај им е? Бездушни се, ни душа имаат, ни срце, ни милост. Гледај околу тебе, какви има и кој седи од спротива, кој ти мисли лошо, кој арно, кој те кодоши, кој шпионира. Види, брат, виде. Видов, брат, видов. Е, тешко на тој што ја изгубил душата, а се сортачил со натема го, со оној со рогоите, и само се џари, и само сматра, и само лее како бесно кучиште, како бесна кучка на буниште. А буништа има многу, не се добројуваат, да. И смрдеа во устите, има и гласно викање и укорување. Се мислат оти се безгрешни, удавени во своите смртни гревови. А што сега? Каде и со кој и на кого да му каже што те измачува? Каде се тапкачите, тие што не искривија во кичмиве? Нели им бевме сакани, нели им се доверивме, се им кажавме, се разголивме како новородени, а одамна сме родени. Е, глуво време, во невреме со умот се изгубија, ни разум, ни ум имаат. А гревовите? Пиши ретски во црниот тефтер, оти не се добројуваат, не се сложуваат. А сега блажено е да се умира и да се пее. Уште еднаш да повторам, од Живко Деспотовски. Пеј, душо страдна, пеј со последната солза, пеј со плачот на птицата, пеј со последниот здив, пеј и кога умираш. Блажено е да се умира и да се пее, гледајќи го раѓањето на новиот ден. Утринско ѕвоно ѕвони, бела светлина го отвара патот, утрово свежина те смирува, смртта в неврат те води. Последно гледање, одмораме и продолжуваме. Секој по својот пат, сами не знаеме каде, на овој рид на кој се одминуваат изгубени гласови на крстопат. Местото каде одмаравме оставило траги од стапала и две скршени стомни. После нас доаѓаат нашите преселници, на истово место ќе раскажат за нас, под нив ќе им викнат сенките на сликите, под два камења покриени со жолта мов. Ќе видат колку си личиме едни со други. Нека биде нашето повторно среќавање, меѓу своите и со внуците на вишни брегови ќе запеат наша песна. Тука сум, да се видиме и збогуваме. Со измешани солзи во татковината ќе ме покриете со ваша песна, со наше сонце и небо и наша земја. Ова е последен залак од родно класје, последна голтка изворска од камени планиње. Ох, колку била смирена смртта, умирајќи на ваши топли прегратки. Удрете ги овој пат ѕвоната во камбанариите, да ја распарат оваа глувонема тишина. Внучиња мои и сечии во земјава што се родивте, благословено да е млекото на мајките, благословени да се земните блажества, зашто во неспокој се делиме во времето во кое ве има, а и не нема, не нема. Живко Деспотовски, му благодариме за овие две поеми. Го следевте нашето македонско поетско катче како дел од програмата Во фокус со мене, Силвана Павловска. Јас ви благодарам за вашето внимание. Се надевам дека ќе се слушнеме и видиме наскоро. Се најубаво. Довидување.